Денеска верниот народ го одбележуваат празникот на светите бесребреници Козма и Дамјан Римски, лекари, чудотворци и маченици кои во христијанската традиција се почитуваат како заштитници на здравјето и лекарската професија. Според преданието, светите браќа бесплатно ги лекувале болните и им помагале на луѓето, без да бараат материјална награда, поради што биле наречени бесребреници. Нивниот живот останал символ на милосрдието, хуманоста и несебичната служба кон ближниот. По повод празникот во православните храмови денес се служат свети литургии, а верниците палат свеќи и се молат за здравје, благосостојба и духовен мир. Светите Козма и Дамјан и денес се почитуваат како пример за човеколюбие, пожртвуваност и безусловна помош кон сите на кои им е потребна. Нивниот празник потсетува дека најголемото богатство е доброто дело и љубовта кон ближниот, вредности што остануваат трајна порака и за денешното време. Инаку празникот менува ден, но никогаш датум и секогаш се празнува на 14 јули. Освен во летниот период, тие празник имаат и во текот на зимата. Денеска именден исто така празнуваат сите оние кои што го носат нивното име.